сакаме да промовираме уште еден проект од мојата и од неговата изборна програма, а тоа е изградба на ново средно училиште, гимназија во општина Аеродром. Тоа го правиме со оглед на тоа што општина Аеродром е општина на млади, бидејќи овде живеат многу млади семејства, се доселуваат и од другите делови на градот. Значи, ова е една млада општина на која што е потребно повеќе услови за образование. Затоа и го правиме ова средно училиште, кое се предвидуваме дека ќе чини некаде околу 120 милиони денари. И тоа ќе го направиме со средства од градот Скопје, со помош исто така од општината Аеродром и со оглед тоа што капиталните инвестиции се под Владата на Република Македонија, очекуваме и владата да даде допринос во изградбата на ова училиште. Градот Скопје со ова ќе овозможи поголема достапност на учениците во средните училишта, во средните училишта, во конкретниот случај на учениците, на младите од општина Аеродром, поблиску да биде до нивното место на живеење. Покрај ова, градот Скопје, значи, во својата изборна програма го има дека ќе ги реконструира секаде онаму кај што е потребно сите 20 и неколку средни училишта кои што ги има во градот Скопје, како тоа што го правеше и досега, со што ќе ги подобри условите. Покрај тоа, ќе изградиме и спортски сали и ќе ја подобриме физичката култура во градот Скопје на учениците од средните училишта. Во изборната програма исто така имаме поддршка на талентирани и надарени ученици за средните училишта. Се се тоа дел од мерките со кои што сакаме да допринесеме за што подобро средно образование во градот Скопје.